Ова е аплаузот кој танец го доби по 90-минутниот настав во Пекинг. Повеќе од 3000 гости го следеа вториот ден од представувањето на македонската култура во Кина. Тука традицијата секогаш е на прво место. Повеќе од 10 светски амбасадори и над 300 гости беа присутни на изложбата Македонски фолклор на Гордана Вренцовска. Македонија се уште не е доволно позната за нив, но препознаа кинески елементи во нашата игра. Во изведбата на танец видов многу елементи кои потсетуваат на нашите боречки вештини. Елементите на кунг фу борењето, каде се користи силата на мускулите и нозете, е присутна во игрите на танец. И двете игри се древни, тоа значи дека Македонија и Кина имаат длабоки историски корени и богато културно наследство. Посетителите сметаат дека има потенцијал во македонскиот ориент. Велат дека во информатичко општество културите би требало да се блиски, но сепак директниот контакт е незаменлив. Yes, I do like it. Ова е моје прво среќавање со македонската култура. Тој е концепт кој се уште не познат за мене, но вистински интерес за зближување со нашата кинеска древна култура. Представувањето на една држава, особено културните обележја, бара менаџерски пристап во работењето, вели авторката на изложбата Гордана Вренцовска, декан на факултетот за арт и дизајн при Европскиот универзитет Република Македонија. Како концептуално македонската уметност ќе се приближи до кинеската, бидејќи се тоа навистина два различни света, ќе не разберат, нема да не разберат. Па колку што се различни, јас толку мислам дека има и сличност. Значи тоа се традиции и нации кои што постојат долго време, постојат со векови, и покрај разликата во бројот на жители, сепак ние имаме и заеднички нешта. А тоа е и желбата да го негуваме традиционалното и желбата да чекориме кон новот. Тоа е спојот кој што мислам дека ќе може да не поврзе. Идениот творец на договор за културна соработка Македонија-Кина 2012-2017 Канчевска Милевска смета дека државата подеднакво внимание посветува на секоја култура. Ние во изминатиот период навистина посветивме доста внимание на меѓународната соработка, бидејќи мислам дека културата е нашиот најсилен адут и најсилен елемент и својство што го поседува Република Македонија, бидејќи треба да сме горди на сето она што го имаме како држава, како свој собствен идентитет, како долга историја, долга традиција и долга култура, така да и во иднина ќе продолжиме со оваа меѓународна промоција. Модерната култура може да добие аплауз, но не и достојно внимание, затоа што овде во Кина минатото е светост. Стереотипноста на Западот го гледаат без воодушевување како нужен комерцијален тренд.